Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Нашето општество се соочува со исклучително тензични моменти кои бараат од сите нас, политичките партии, институции и лидерите, да покажат максимална зрелост и одговорност. Настаните од изминатите денови ги вознемирија граѓаните, ги поставија на тест нашите меѓусебни односи и удрија по темелите на соживотот, кој толку внимателно го градиме од осамостојувањето. Како партија која секогаш го става интересот на граѓаните и стабилноста на државата на прво место, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија предлага итно одржување на лидерска средба на лидерите на сите парламентарни политички партии. Ова е обврска која што имаме кон граѓаните. Обврска да покажеме дека сме подготвени заеднички да се справиме со сите предизвици и да ја зачуваме нашата државна стабилна и мирна. Цврсто веруваме дека дијалогот, разбирањето и заедничката акција се единствениот пат напред. Лидерската средба е можност да ги обединиме сите политички субјекти околу една јасна и едноставна порака. Македонија останува стабилна и посветена на мирот, соживотот и почитувањето на различностите. Ова е време кога политиката треба да го покаже своето добро лице. Лице кое обединува, кое создава доверба и кое промовира единство. Граѓаните од нас, политичарите, очекуваат да бидеме пример за смиреност, мудрост и посветеност кон заедничкото добро. Да го направиме токму тоа. На оваа средба сите заедно треба да испратиме порака дека Македонија е и ќе остане држава на сите нејзини граѓани. Држава која ги почитува различностите и која ги штити државните симболи, редот и мирот. Држава која не дозволува поделби, конфликти и провокации. Истовремено, ова е можност да покажеме дека сме обединети во заложбите за стабилност и безбедност. Нашите граѓани треба да ја видат сликата на заедништвото, сликата на лидерите кои се подготвени да седнат на иста маса, да разговараат и заеднички да се справат со сите предизвици. Само така ќе ја зацврстиме довербата на граѓаните и ќе испратиме порака дека сме способни да ги зачуваме мирот и стабилноста. Сите сме свесни за значењето на меѓуетничките односи во нашата држава. Затоа, од тука апелирам до сите граѓани да останат смирени и воздржани. Почитувањето на различностите и дијалогот се темели на нашето заедничко општество. Ова се вредности кои не обединуваат, а не раздвојуваат. Вредности кои треба да ги негуваме и да ги чуваме како најголемо богатство. Во овој дух го упатуваме нашиот повик до сите лидери на политичките партии да одговорат позитивно и да се приклучат на оваа иницијатива. Времето бара одговорност, а ние сме подготвени да ја покажеме. Ова не е време за поделби. Затоа сме посилни и само така можеме да се справиме со сите предизвици кои стојат на патот.